Добар ден, господин министре. Што туку имавте средба со еврокомисарот Вархеј? Какви пораки пренесе? Прво го информирав комисарот Вархеј за приоритетите на владата и го информирав дека европската интеграција на Република Северна Македонија е меѓу клучните приоритети на земјата. Еврокомисарот ме информираше и дека Европската комисија и институциите на Европската унија ја поздравуваат заложбата на владата, особено во брзината со која беше обработена и имплементирана реформската агенда, која што јас лично ја сметам како една од најголемите достигнувања на првите 100 дена на владата. Секако дека стануваше збор и за предизвиците и препреките на нашиот пат кон полноправно членство во Европската унија, тргнувајќи од уставните измени понатака. Меѓутоа, тоа што е битно во моментот е што Европската унија стои силно позади Република Северна Македонија во можноста за изнаоѓање начин за надминување на овој спор. Го информирав комесарот дека како влада сме спремни за суштински диалог со нашиот сосед Република Бугарија, диалог кој што сметаме дека е необходен и кој треба да заврши со надминување на овој проблем, при тоа заштитувајќи ги интересите на двете земји. Реформската агенда е дел од планот за обнова на Западниот Балкан. Во рамки на тој план треба да добие државата одреден број финансиски средства за спроведување на реформите. Па кога би можело да се очекува првата транша? Прво станува збор за една реформска агенда која што прво нашите институции и државата треба да ја спрема за полноправно членство во Европската унија, меѓутоа и за да направи одредена динамизација, односно зајагнување на економските капацитети на земјата. Станува збор за рамка од 750 милиони евра, од кои што 250 се грантови, а 500 милиони се заем за проекти и за спроведување на реформите. Имајќи предвид дека реформската агенда моментално чека да биде одобрена во Европската комисија, односно ИПА комитетот, ако тоа се заврши до крај на месецот, ни останува на нас во собрание да ги ратификуваме договорот за заем и за инструментот за раст и реформа, пошто ќе следи експресно исплата на првата транша. Според наши проценки, тоа можно е да се случи во октомври или почеток на ноември. И благодарам.